Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Во тоа производство ги кажам само една структура, да речеме на цената на една машка кошула во дуќен во Германија. Ако кошулата кошта 60 евра, македонската компанија која шија заработува 3 евра, малезиските или индиските или пакистанските компанији кои прават материјали заработуваат 6 евра, 1 евро е транспорто. Значи, 10 евра ги кошта сите репроматериали и помошни материјали, а 50 евра зима оној што го организира производство во Германија, нивните креатори, значи оние што ја нудат услугата и трговците на големо и мало. Тоа е резултат на глобализацијата која мора да имаме во предвид кога зборуваме за овие прашања. Искрено да ја прашам. Рековте, платата не е производ на желби. Да. Ако е така, заслужуваат ли административците, значи без никакви навреди, 22.000, 25.000 плата? Заслужуваат ако таа плата е резултат на полнење на буџетот. На желбите и на можностите. Имаме ли ние можност да даваме уште поголеми плати? Тоа сакав да објаснам. Значи, јавниот сектор мора да ја дели судбината и на стопанството. Ако стопанството не може да ги покачува платите и јавниот сектор се задолжува или земаме кредити за да ги исплатиме поголеми пензи или плати, тогаш тоа на долг рок води во катастрофа. Таквите плати се нереално исплатени и мислам таквите плати само ќе донесат зло на оваа држава. Ноќен експрес на канал 77.